Исто така, тука би потенцирал дека според нашите информации во тек е постапка на промена на законот за законската регулатива која се однесува на сместување на малолетничките, иницијатива која ја поднесовме минатата година, кои по се изгледа во иднина ќе бидат дислоцирани од казнено-поправниот дом Идризово и ќе треба да бидат сместени во воспитно-поправниот дом Тетово Волковија или на друго посоодветно место. По мои информации, во Законот за извршување на санкции веќе КП домот Идризово е изземен како установа во која може да се сместат малолетнички. Со ова ќе се реши проблемот кој го има со лоши услови за престој, неможност за добивање на соодветна здравствена заштита, немање образовен процес, едукација и ресоцијализација и да се спречи контактот на малолетничките со осуденички, односно да нема дискриминација во поглед на малолетничките.